Здраво, ова е 311-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелески, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е 20 Days in Mariupol од Мстислав Чернов, во кој станува збор за екипата на украински новинари од The Associated Press, која е затекната во градот Мариупол за време на руската февруарска инвазија на украинскиот град. Со помош на нивните сведоштва и видеоснимки одблиску можеме да ги погледнеме ужасите кои се одвиваат за време на војна, гледајќи како колатерална штета стануваат жителите на градот, чии домови се гранатирани. 25.000 деца и возрастни жени нема да го видат утрешното изгрејсонце во Мариупол. Зошто? Затоа што во војната сите гуват. Војната е садистички вирус на уништување, гласи круцијалната сентенца која е најдобра интерпретација на погледнатата гроза и чедоморство. Начално на македонскиот гледач нема да му биде далечно поимањето на руско-украинската војна, затоа што се одвија помеѓу две држави кои до 1991 година беа составен дел од Советскиот сојуз и денес е завојуван ист народ кој го двои една граница која непречено ја поминуваат тенкови. Ви звучи познато од некаде? Се поставува полноважното прашање што му сгрешиле деца кои играат фудбал, 2-годишно бебе, 4-годишно дете и сите мртвородени деца на Путин, кој ги бомбардира нивните домови, прашање на кое нема да добиеме одговор, но ќе одзвонува во просторот помеѓу нас и екранот. Покрај сите канонирани деца, оставени без раце, нозе, родители, експлодирани на парчиња, доктори во колена до крв, робови исполнети со соседи, фамилии разделени и ред други одвратности на ликови кои биле живи во претходни кадри и се изнесени во мртовечки вреќи во наредните кадри, и од сите ужаси на бесцелната војна, најфрустрирачка сцена е мигот кога убиствата на кои посведочуваме, кои пробиваат во вашата свест и ќе остават неизбришлив перманентен белег, руските медиуми соопштуваат дека се лажни, глумени од разноразни актери, што говори за пропагандистичките лаги кои ги шират руските медиуми пред нашите очи, толкувајќи ја и преиначувајќи ја реалноста во стварност која на нивната агенда најмногу им одговара. Тука ја лоцираме ригорозната подвоеност која се прокламира паралелно и во информатичката војна низ медиумите, кои се употребуваат како алатка за манипулација на широките маси од страна на нечија первертирана демагогија. Новинар кој го ризикува животот доводи до единственото место каде може да се аплодира видеата, само за да биде обвинет дека шири лажни вести, во цивилизирано општество ќе резултираше со бројни тужби, но таму каде има војна нема право. Идејата за квинтесенцијалното значење на информацијата и нејзиниот пренос станува еден од именителите на ова дело, без разлика на тоа дали е во прашање нејзината достава во медиумите или нејзината понатамошна употреба од властите. Во Coming of Age рамки, војната е булинг на разгален син на богаташи кој малтретира послаб или подмолен провокатор кој му пркоси на суверенитетот на моќникот, која вистина и да ви одговара на вашето видување на воениот судир, не може да го порекнеме мигот кога екипата сведочи на бомбардирањето пред болницата од тенковите, така што тоа одбележје на З на тенковите е пострашно од антагонистите во играните филмови, бидејќи гледачот, заедно со субјектот, знаат што значи вртење на цевката на тенкот кон камерата, така што оваа сцена би додала тензија во игран воен филм, во миг во кој веќе сме запознаени со предводниците на делото и се грижиме за нивната екзистенција. Има еден живототворен миг кога и за време на војна преживуваат неколку новороденчиња, меѓутоа во како свет ќе пораснате прашањето. Градот постепено умира како живо битие, со ништењето на зданијата, додека болниците се преобразени во гробници. Евидентираме и опортунистичко крадење на продавници од страна на локалното население, чии домови се под напад, па тука се јавува таа дихотомија на оправданоста, односно неоправданоста на овие чинови, кои се одвиваат за време на војна, кога не важат препишани човечки права и слободи. Тоа е критичко место во филмот, кога е искажана метафората дека војната е налик рентген снимка, затоа што ни покажува карактерите на луѓето, затоа што во овие исклучителни околности лицемерието ја губи смислата, злобните стануваат позлобни, добрите се похумани, а превртливите го покажуваат вистинското лице. Неизмерен е човечкиот капацитет за благополезност, но и за злоба, да предизвика ентропија, која ќе води до небиднина.
Непорекливо е дека и во време на војна луѓето мора да ги задоволат основните човечки потреби, но без разлика дали се опрашање немири во Лос Анџелес, Вудсток 99 или немири во Франција денес, поединци предводат толпа кои одлучуваат да обијат и крадат и нема враќање назад. Излезете на тераса и замислете дека граната пада во вашиот дом, замислете дека вашето дете е бомбардирано на училиште, замислете се како заложник на руините на сопствениот град во неговите подземни подруми, па нормално дека не може да замислите тоа бидејќи се наоѓаме во комодитетот на домовите и мислиме дека сме сезнајни политиколози кои се разбираат од секоја тема, особено од војна која нема никаква допирна точка со нас. Меѓутоа, таа се случува во 21. век во Европа и тоа е најголемиот срам со кој треба да живееме сите жители на континентот. Загадачна е атмосферата на електронската музика на композиторот Джордан Дайкстра, композиторот на Blow the Man Down и асистентот во компонирањето на музиката за It Comes at Night и Hail Satan, кој подграва тензија за бегство од Мариупол, налик акционите филмови. Само нема мускулест херој со бесконечна муниција да ги убие непријателите. Луѓе се снаоѓаат како што знаат и умеат во војна, најчесто секој сам за себе, со чесен исклучок на болниците кои се дефицитарни со основни лекови, но тоа се нашите мерила и вредности кои ги забораваме кога ни е загрозен животот, сведувајќи се на животни. За разлика од останатите скорови кои ги слушам за потребите на видеологија, кратко е време трајањето на музиката која компонира Джордан, но поставена е на најзначајните места, дали со болните одекнувања на нотите на пијано или со марширачкиот перкашен или дисонантната гудачка свита, да ги засили визуелните ужаси кои се одвиваат пред нашите очи, така што Джордан е свесен дека компонира за хорор филм во документарна форма, налик музиката која што ја прават Корвен или Јанг. Морам да го напоменам и фотографот Евгений Малолетка, кој заедно со Чернов ги преживува нападите од руските емисари на злото. Денес има бројни документарни играни филмови кои допираат различни аспекти од руско-украинската војна, од кои вредни за напоменување се документарните Freedom on Fire и Winter on Fire. Потоа Шон Пен замина за Украина да го сними Superpower. Шон Лаган го направи истото, интервјуирајќи ги двете завојувани страни во неговиот The Other Side. Потоа My Children Died in Azovstal, There Will Be No Lessons Today and Tomorrow, A City Bordering with Darkness, Farewell. Се само неколку од филмовите кои се работени околу субјекти кои се обидуваат да преживеат, а домашната репортерка Кристина Атовска исто така сними документарен филм за украинската војна, во кој ги сосредоточува незините видувања додека се движи низ градовите во руини во филмот Приспивни сирени. Непосредно пред војната се појавија неколку играни филмови во кои може да се воочат елементи на немир од краина, како што се Донбас, Навални, како и документарниот The Housemaid of Splinters, така што има бројни дела на оваа тема и во еден воен конфликт секојаш има две страни на вистината, кои се оправдување на завојуваните странки да применат насилство едни врз други, но без разлика кој напаѓа или се брани, смртта е таа која ќе ги порамни сите и им покаже дека се создадени од коски и кожа и секоја пролеана крв е црвена. Вистината не смее да биде ублажена, затоа што тогаш ќе загуби од нејзината еминентност и потентност, па затоа ќе сведочиме на грозоморни чинови со пикселизирани лица и делови од распаднати тела, па ако сте подготвени за документарна верзија на Каменси и The Painted Bird, дадете му шанса на филмот, кој ќе го вбројам во култните документарни воени остварувања како Night and Fog, The Fog of War, Waltz with Bashir и For Sama. Не знам дали некогаш сум коментирал во видеологија, но никогаш нема да оправдам употреба на снимки од дронови во играни филмови за екстремно широк план. Никогаш нема да го прифатам тој начин на снимање како составен дел од филмскиот јазик на играниот филм, затоа што е мрзеливо, механички и неинвентивно, но кога е во прашање документарен филм, се употребуваат сите филмски методи за да се улови некој чин, дали се опрашање снимки на GoPro, мобилни телефони, фотоапарати, безбедносни камери, се е добре дојдено, па дури летечките играчки кои умеат да доловат исклучиво стерилни механички кадри. Монтажата е на продуцентката Мишел Мајзнер, која мора да создаде конзистентно дело, каде од голема помош се коментарите на режисерот за евидентирање на некои од субјектите кои лежат во ровови и болници, така што монтажерката се сосредоточува хронолошки тек на случувањата, издвојувајќи го најсуштественото од сцените без да стане филмот репетитивен. Смртта ја има во секој кадар од овој филм и треба да го добие посебна улога, затоа што нејзините
главните чемери се тука да го шокираат гледачот, но тоа е вистинското лице на војната, а не глорифицирачките химни за воспевање на оружјето и лажниот идеал за херојот кој војува за слободата на земјата. Тој што фатил оружје во рака, ќе умре од оружје во рака. Режисерот Мстислав Чернов е долгогодишен дописник за Associated Press во Украина и ова е неговиот прв долгометражен документарен филм. Иако можеме да го слушнеме гласот на режисерот во функција на наратор, мора да го броиме филмот во партиципаторниот тип на документаристика, затоа што режисерот е составен дел од субјектите кои мора да преживее заедно со останатите ликови за да го комплетира делото и има интеракција помеѓу него и докторите и бегалците и сите жртви кои се појавуваат на камера, кои се запрашани за нивните имиња и нивните планови за преживување, што дополнително го засилува впечатокот кој го добиваме, бидејќи Чернов документира однатре заедницата и тој не е само турист кој оди во Украина за да профитира од војната со видеоснимките, туку тој е дел од таа заедница, снимајќи како негови пријатели и соседи се распрскани на парчиња. Возобновувањето на изгледот на срушените градови и нивните жители на Украина ќе биде долготраен процес кој не смее да води кон нови рецидиви. Новинарска должност е да се запрашаат двете страни и да се донесе заклучок за да не биде истражувањето еднострано со само еден извор, што секако дека е проблем и со овој филм, меѓутоа на Чернов доаѓањето на спротивставеното гледиште би било изведено со тешкотија, бидејќи другата страна би го пречекала со нишан на неговото чело, што може да резултира во некомплетирање на филмот пред се. Филмот имаше својата премиера на Sundance минатата година, каде беше награден од публиката, а потоа беше прикажан во Сарасота, на Hot Dogs, Doc NYC, Стокхолм, Palm Springs, станувајќи представник на Украина за интернационален Оскар, кој заслужено го освои Оскарот оваа година за најдобар документарен филм, прво признание од овој тип за Frontline на PBS. Филм кој нема да го остави гледачот рамнодушен по неговото гледање, освен доколку гледачот е опериран од емпатија. Воениот документарен филм ја исполнува дидактиката дека штом се погледне во грдото лице на војната, не смее да се глорифицира истата, затоа што ако не го прифатиме како предупредување, утре може да го посети вашиот град и да бидете засадени во некој ров. Ако морам да го евалуирам, тогаш 20 Days in Mariupol од мене има 4,5 од 5. Доколку ви се допадна 311-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лекувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и поснатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!